Човечкото суштество директно подлежи на влијанијата од климатските фактори. Променливите временски температури имаат влијание како на нашето расположение, така и на функционирањето на целиот наш организам. Оваа состојба е најопасна за лицата метеопати, чие здравје е директно поврзано со атмосферските промени. Состојбата од 30 степени Целзиусови дневна и 14 степени Целзиусови вечерна температура, која во последните денови е проследена и со дожд, е главната причина за појава на главоболка, вртоглавица, коскени, срцеви и белодробни заболувања. Од спроведената анкета во општината, 90% од испитаниците се пожалија на влошување на нивното здравје. Седеми од марм, одеш и седнеш, одеш. Имате ли некои посериозни проблеми? Нема. Тешко е дето. Врз здравјето на мене ќе ништо не добро ми се до сега. Врз мене многу лошо, па за другите не знам. Што е тоа што ви пречи? Пречи ми, имам проблеми со колена, со притисок, со глава, со се. Тоа и кај останатите, не? Да, сигурно, тие старите што сме, така ке. Па ние како постари, некако се прилагодуваме повеќе на сенката, одеме и така. Имате ли нешто проблеми со здравјето? Па со здравјето, има годинки ти си прават своето. Да, лошо е, кој има притисок. Вие имате ли нешто посериозни проблеми во однос на што ги предизвикува температурите? Па да, има. Вртоглавица и тоа. Слабо по жешкото може да одиме. Деновиве чекалните во болниците се исполнети, сообщуваат матичните лекари. Најчесто за прегледи се јавуваат хронично болните. Тие мора во ваков период да се редовни со терапиите и да ги контролираат маснотиите и шекерот во крвта. Времето не ја поштеди и по младата популација, па се препорачува секој да се придржува до советите на лекарот. Нестабилното време со температурни промени и промени на притисокот ќе продолжи и во наредните денови, а од петок не очекува стабилизирање на времето и пораст на температурите. Ако тоа повторно се случи нагло, тогаш повторно може да се јави негативно влијание врз здравјето на луѓето.